Одборот за доделување награди на општина Кочани на седницата што е одржана на 1 септември донесе одлука наградата за значајни остварувања за развојот на Кочани да му ја додели на Благој Веселинов, актер во Македонскиот народен театар и со повеќе значајни улоги на филмското платно, маркантна личност со културно живеење, добитник на наградата Ѕвезда во подан на Берлинскиот филмски фестивал. Оваа година одборот одлучи наградата на општина Кочани за животно дело постхумно да му ја додели на културниот деец Борис Стојчев, уметник, истражувач и собирач на народни умотворби од Кочанско, основач на Околискиот народен театар во Кочани. Највисоките општински признанија ќе бидат доделени на свечената седница што Советот на општина Кочани ќе одржи на 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани. Поради здравствената состојба, седницата ќе се одржи со ограничен број посетители според протоколите за заштита утврдени од страна на Владата на Република Северна Македонија.